Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме клафути со цреши. Клафути со цреши е традиционален француски рецепт, направен со сочно свежо овошје. Овде користиме цреши, но можете да ставите и сливи или праски. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 450 грама цреши изчистени од семки, 300 грама брашно, 4 јајца, 12 супени лажици шеќер, половина кафена лажичка сол, 1 супена лажица екстракт од ванила, 300 мл млеко, 300 мл крем, 140 грама путер и кора од 1 лимон. Прво, измешајте ги состојките за смесата за тестото. Потоа ставете ги млекото и кремот и измешајте. Потоа ставете ги и јајцата и продолжете да мешате. Ставете го омекнатиот путер и мешајте додека да се спојат сите состојки. На крај, изрендајте кора од 1 лимон во смесата и оставете ја настрана. Време е да ги исчистиме црешите. Можете да седнете надвор и да повикате неколку помошници за работата да оди побргу. Потребни ни се 450 грама цреши исчистени од семки. Тавата намачкајте ја со путер и уверете се дека сте ги покриле сите агли и рабови, а потоа расфрлајте малку шеќер. Ставете ги црешите на дното од тавата. Протресете ја тавата за црешите рамномерно да се распоредат и потоа врзнив сипете ја смесата за тестото. Печете на температура од 160 степени 25 минути или додека тестото да стане тврдо на допир. Време е за сервирање. Едноставно ставете големо парче од десертот на чинија. Потоа попрскајте со малку шеќер во прав и ставете уште неколку цреши како декорација. Зошто да не искористите максимално сезоната на црешите и да ја сервирате оваа сладка закуска за пријателите и семејството? Извонредно е вкусна сервирана топла или студена, а може би дури и со малку сладолед. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!